Бакарот рудникот Боровдол ќе се експлоатира идната година и со транспортна лента ќе се пренесува во Бучим. Целиот процес ќе биде безбеден и рудникот кој ќе биде со површински коп нема да има негативно влијание врз животната средина. Вака најави менеджментот на Бучим, чиј работен век ќе биде продолжен за 20 години. Инвестицијата е околу 50 милиона евра. Таа треба да се реализира, кажав, негде до мај јуни 2020 година, кога Боровдол ќе остане. Тоа е практично отворен коп, од каде ќе се вади, само ќе се вади рудата, значи сите други спекулации се неточни, во Боровдол ќе се вади руда, ќе се носи со транспортна трака до отворениот склад во Бучим и натаму ќе продолжува преработката на бакарната руда по истата технолошка линија која и денеска постои. Од компанијата истакнува дека мора да се менува законската регулатива за концесиски надоместок, бидејќи Боровдол се наоѓа на тромеѓето на општините Конче, Штип и Радовиш, со цел распределба на средствата што Бучим ќе треба да ги плаќа на општините. Конче е две третини, една третина Штип и нешто малку Радовиш. Во наредниот период, може и годинава, почетокот на следната година, мора да дојде до измена на законот за минерални сировини, бидејќи ова е прв пат три општини да користат иста концесија и да се одлива на три места да се одлива концесискиот надомест по основ на ископана руда и користен простор. Но јас велам тогаш ако има која ќе има нешто да се дели полесно ќе се подели отколку да нема што да се дели. Дозволата за работа Боровдол ја доби во периодот кога граѓански активисти се против изградба и отварање нови рудници во југоистокот. На нивна иницијатива Законот за минерални суровини доби измени и забрана за користење на сулфурна киселина и цианид кај рудници со површински коп, за што реагираше рударската фела.